Средба секоја година велат, но дали Австралија е премногу блиску за да се присуствува на секоја генерациска средба? Јес, блиску е, многу блиску е. За мене е блиску. Колку? Доаѓате ли често? Доаѓам јас секоја година. А вашето име и презиме? Цане Глигоровски. Цане, учевте во Велес, се вративте во родната Битола, ама заминавте и живеете во Австралија. Да, во Перт, Австралија. Вие сте поранешен инженер? Да. Каков? Инженер-технолог во хемиско инженерство. Не. А како е да се биде со својата генерација после 55 години? Големи сеќавања и денески направивме. Големи. Нешто имам јас еден цимер, 4 години бевме заедно во една спална. Во интернат. Која е оваа генерација? Која година завршивте? Средна? 1967, 1968. А ги споделувате убавите спомени, што денеска ќе биде друго дел од вашето заедничко дружење? Ќе имаме заеднички ручек и ако има нешто друго, тука сме. Но веќе го посетивте училиштето, доаѓавте во Велес да учите хемиско училиште, затоа што никаде во Македонија немало. Точна е таа информација? Тоа е единствено школо кое што беше во Македонија и вредно. Така. Хемиско, технолошко, техничко. Значи, све е вклучено. Кажете ми една споредба, како е да се биде во Македонија, вие кои што сте надвор од неа во текот на годината, колку време ќе престојувате сега? Ќе престојувам во Македонија 3 месеци. 3 месеци. Доаѓате секоја година? Како условите, ако за време на ковидот не можеме да дојдеме. А иначе планирам секоја година да си идам, ако е вака како што е денески работава, секоја година имам, сакам да се видим вака со нашата генерација.